Искра е подготвена што нема можност од гужвата и преубаво тоа што не се случи утрово, така да ја кажам добро утро, еве сега вака добро утро. И за нашата прекрасна, морам да кажам, гостинка уметница Јулијана Гешовска, експлозија на бои на изложбата на ликовната наша уметница. Тоа ќе биде нешто преубаво, верувам. Добро утро и добре ни дојдовте. Добро утро, Слободанка. Инаку, дел од она што го имаш изложено Јулијана, нашите гледачи преку вестите од култура веќе има можност да зирнат. Но сега вака утрински на Тенане да си поразговараме. Да, ти благодарам за најавата. Јулијана, добро утро. Добро утро на вас. Благодарам на поканата. Драго ми е што бевте присутни на самото отварање и сега што одвоите време да споделиме делови од тие моменти и од самото стварање на изложба. И преку ова гостување да ги поканиме и гледачите да дојдат со оглед на тоа што изложбата е се уште отворена. Ќе кажеме до кога е отворена, ќе кажеме во кои простори е. Вообичаено, Јулијана, кога ни доаѓа уметник, прво започнуваме со збор два, со него за него, така. Но со оглед на насловот на ова изложба, јас би започнала директно со насловот, бидејќи така примамува, привлекува и е уметничко по во заграда стоење. Има разлика меѓу стоење и постоење. Не е исто и сигурно насловот не е случајно одбран. Како се чувствувате вие како уметник? Стоите или постоите? Стојам, а покрај моето стоење постојам. Постојам со своите дела, постојам со своето работење, постојам со своето комуницирање со луѓето околу уметноста. Значи, постојам и после моето стоење. Оставам за себе нешто што ќе постои. Така да тој наслов кога го размислував, беше доста интересно како, затоа што нели мора да се наслови некоја изложба, мора нешто. Решив да постојам во делова каде што претходно имав некои изложби кои што беа за лик од лице, имаше некои други наслови. Решив да се вратам после подолг период на штафелајното сликарство, да нема електронски записи, да нема, него да постои едно дело на било кој зид, а може и него ќе остави позади зид, не е битно, ама ќе постои. Од тука трна мојата идеја за цела оваа изложба. Јулијана, како е да си уметник во Македонија? Знам дека не може со една реченица, но еве првата помисла, што би одговориле? Па, како е да си уметник? Не е лесно. Премда Македонија има страшно талентирани луѓе, страшно талентирани уметници, и дали се тоа музичари, сликари, писатели. Ние имаме една плејада на многу квалитетен народ. За жал, многу малку се обрнува внимание. Дојде некој чудно време каде што луѓево кои што ја разбираат уметноста не се финансиски моќни. А па тие што се финансиски моќни, изгледа им треба подолг период да се едуцираат, да разберат некоја разлика измеѓу вистинска уметност. Ја не викам дека и модернава техника со плакатчиња со едно со друго. И тамо има уметност, не викам не. И тамо некој се мачи работи. Меѓутоа, мислам дека треба да се малце едуцираат и да видат што значи да некој потроши време, да го осмисли сето тоа, да се даде сами од себе. И после да му го даде, му стои на зид долг период и со него и за поколение и слично. Добро, веројатно некој што прелесно дошол до брзи пари не знае како да цени нечи не само труд, туку и талент. Веројатно е тоа, но како што рековте, за тоа треба време. Кога зборуваме сега за изложбата, односно за самите дела на изложбата, има нешто што Кундер има речено, а тоа е дека не треба да се интервјуираат уметниците, воопшто сите уметници, затоа што се што сакаат да кажат е веќе вткаено во нивните дела. Се согласувате со ова, Јулијана? Па тоа јас го зборувам уште кога бев на академија, добро, таму учевме школски, работевме слично. И после тоа имав некој, одма после тоа имав изложба и сите ме прашаат, ама што сакаш да кажеш? Мојот одговор беше да треба да кажам
Ке бев писател и ке има некој ливченце од А4 формат и ке имаше објаснување. Сликата е, делото е, застануваш пред него, го гледаш, или те вознемирува, па си продолжуваш, или ти ствара некоја благост на душата и почнеш да откриеш во него. Почнеш примамливо да флиртуваш со делото. Значи, некоја хемија треба да ни се создаде меѓу нас и делото што го гледаме? Во принцип, од малце треба да почне, па после ќе се види како ќе се развие. Без хемија, затоа што има некој сака светла боја, некој сака темна боја, некој апсолутно не сака да види, меѓутоа, сепак е, тоа е љубов. Тоа е чиста Да, љубов. Јулијана, не сите сме едуцирани, не сите знаеме како да препознаеме дело, но вие ова не го правите, предпоставам, само за експертите, така? Не. Туку сакате да допрете до што е возможно повеќе луѓе. Па да, нормално, затоа што сега баш токму тоа го реков. Не мора да си стручен, не мора да познаваш, не мора да си познавач. Едноставно дојди погледни, види. Во последно време многу мали посети има на изложбите. Така некако многу брзо се случуваат работите, се забораваат, многу брзо информациите доаѓаат до нас. Не знаеш која информација побрзо да ја прифатиш. И сега некога ако го прашаш кај ќе одиш, дали ќе одиш до дискотека или на изложба, па ќе идам во дискотека, изложбата може да ја видам и друг ден. Златна кафејана, така што ќе рече за жал, да. Кафејана, кафичо, whatever што и да е. Вака сега, со оглед на тоа што сепак, значи треба да знаеме колку толку што гледаме. Верувам дека секој ден сака да се едуцира на различни полиња. Јас одвоив некои од критиките што беа за вашата изложба, па вие да ни ги доловите. Еве да речеме, ќе започнам со ова. Велат, има во вашата изложба, во вашите дела, во вашите слики има и приказни и песни. Значи, не е тоа обична слика. Какви се приказните на Јулијана? Лични. Лични приказни, затоа што секој дело кога го стварам, јас патувам. Патувам со мојата мисла. Ако сакам да го створам детето или момент од морето каде што имам предстојувано, јас патувам со моите слики. Си стварам една приказка во себе и си ја следам раката, си ја следам мислата, колоритот. Јас се враќам назад, можеби се враќам 30 години, 40 уназад. И ја таа приказна пробувам да ја насликам преку четката. Дали е тоа азурното плаво. Има во едно дело, таа е доста голема слика, постојам во виолето, а доста има азурни бои. И токму еден гледач ме праша зошто вика постоиш во виолето. Викам, имав во младоста еден свој дел на Јадран, каде што одев и го гледав заодот на сонцето. Тоа е момент. Меѓутоа, ако ќе зајдеше сонцето, кога ќе се споева небото и морето, се појавуваше една виолетова линија и знаете што сите тие приказни во нас лежат. Само треба да дојде моментот кога да ги сфрлиме, кога да ги искажеме. Јас не знам да пишам, ама знам да сликам. И затоа професор доктор Владимир Мартиновски, он е писател, он е преведувач, он е професор. Ги преточи во зборови вашите дела на некој начин? Токму така. Неколку пати ме посети, дискутиравме за тоа. Јас му ги раскажав моите мисли. Имам една слика исто каде што е посветена на една моја пријателка. Јас после кога ја видов сликата, јас ги видов дека патиштата ни се соединуваат, а после тоа ние имаме излаз од сите можни ситуации. Тој чувството, меѓутоа никогаш не, јас барем никогаш не тргнам да работам, да почнам дело да работам без да осмислам. И после си го возам, нормално не може да испадне 100%. Доволно е 70% од нашата замисла да ја преточиме на платното. Друго нешто што исто така Мартиновски, вие самите го споменавте, вели дека поставувате многу прашања и одговори во вашите дела.
Само и прашање и одговори или ги поставувате прашањата па сами да си дојдеме да одговорите? Прашањата ги поставам, меѓутоа ќе бидам љубазна. Некој ако сака да ме праша и да направи дискусија со мене, меѓутоа не директно прашање, него радознало прашање, љубопитно прашање, да направиме дискусија, затоа што јас можам да ги објаснам чувствата, ама не толку длабоко колку што ми се ставени во самото дело. Чувствата се сепак многу длабоко и во мене. Да, ќе добиете информации, било кој да ме праша. Зашто? Дошло до тоа. Меѓутоа пак некој мал дел ќе си зачел и ќе оставам вие да го најдете одговорот на ваш начин. Не да ви наметнам јас. Најубаво е тоа да се направи интеракција меѓу сликата и гледачот. А јас после можам да се повлечам на страна. Дали се согласувате со заклучокот, да речеме, кога во една реченица би требало да се опише впечатокот, што еден посетител на изложбата го има, е дека преку вашата изложба уметноста на најубав начин не потсетува дека сепак вреди да се постои. Ако ништо друго, барем за да се види таа убавина. Баш така. Баш така, затоа што стварно јас на мојата изложба се изненадев, имав страшно многу посетители, имаше една многу убава енергија и на влез, уште поубава енергија на излез од самата публика. За разлика што рековте дека се малку посетени изложбите, но во овој случај отворањето не било така. Па ја се изненадив колку и имав колку што публика. разбрав, и ова намерно го потенцирам, подоцна ќе подобјасниме зошто, имало и многу млади луѓе присутни. Да. Како и зошто? Ајде да почнеме од таму. Па јас со години работам со млади девојки и момци од 14 години, 14 и пол. Ги спремам за приемен испит во средно уметничко. И со Ги подготвувате да бидат идни уметници, така? Да, идни уметници, меѓутоа уметноста не е кој некој што ќе рече, добро ќе ке цртка. Викам, сериозно ќе работат. Значи, во уметност има многу математика. Ја ги учам на перспектива. Ја ги учам како правилно да направат портрет. Симетрија, така. Симетрија комплетна, како да визираат. Затоа што тоа се толку ситни детали. И основи. За да насликаш ти една глава, мора да ги знаеш првен сите можни пропорции. Дали ќе фатиш амфас, профил, 3/4, сите можни пропорции може да ги направиш. Јас се давам на децата и ги сакам моите деца. Јас сум среќна кога ќе трнат они збунети во прва година. Па после доаѓаат, одвашка се зближуваме затоа што работам со еден или двајца ученици максимум. Тоа работење по некој, мислам, 3 сати, 3 часа, тоа се 4 работни часа. Децата се многу... Минимум, предпоставувам, па и се заборавате, така? Не се забораваме, затоа што... Се заморува? У старт се заморуваат, после бараат уште. После бараат уште. Меѓутоа го темпираме времето за 3 часа приемен испит. Сватив. Тоа е, да имаат осет кога да привршат, кога да направат. Исто така спремам и за академија. Еве, оваа година спремив 4 девојчиња прекрасни, талентирани, максимално кои што 2 се запишаа во Словенија. Едно замина за енглеска, а другото за Сан Петерсбург. Тоа сега ве прашам, ги подготвувате за овде или за да си летнат негде на друго место? Јас ги подготвувам да бидат они спремни како уметници. Јас ги подготвувам они да бидат среќни. Они да бидат вредни. Затоа што е стварно ова сериозна работа. Иако сега да се разбереме, ја веќе некои делови во уметноста и ми се многу неразбирливи. Затоа што има дигитални, има анимации, има... За мултимедија можам да им објаснувам, меѓутоа, бидејќи магистратурата ми има делови од мултимедија, ама аналитика, нивното работење, веќе тоа се многу повисоки степени, кои што ние не сме ги учеле, кои што не сме едуцирани. Што значи Јулијана е уметник од Старков, така може да се каже? Така би се рекол. Јас учев рецимо од Мазев, од Кондевски, од Перчинков, така да... Не се за жалење, да. Јулијана, кога вие
Значи, такво ни, да речеме, нам и школството, што уште од мали нозе ни даваат, нели, да цртаме. Ретко кого го бива, да си ги погледнам она што сум ги цртала како мало, веројатно е за смеење. Кога лично вие сте го осетиле самата талентот кај себе и кога другите го открија? Па другите не го открија. Не? Другите не го открија кај нас. Знаете, кај нас има, пак ќе кажам, страшно талентирани особи. Меѓутоа, тоа време беше да се заврши право, економски доктор, службеник да се негдека. Мене мојата... Значи, борбата е лично ваша, Мојата така? беше борба многу тешка. Јас запиша во средно уметничко. Татко ми ме отпиша. Добро мислејќи најдобро за вас, веројатно, што не е приказка единствена. Не, се уште имам родители кои ќе дојдат ќе ме прашаат, ама тоа школа е на лош глас. Зашто? Тоа школа е преубаво. Меѓутоа, јас бев упорна, тогаш на академија се прима само 8 студенти во сликарски, многу малце се прима. Ја 3 пати полагав приемен испит за да ме примат на академија. И тоа беше сериозна упорност и успев. И на секого би му кажала да се бори за своето. Да не очекува многу поттик од другиот. Бори се самиот за својот статус, за својот талент, за својата желба. Избори се жестоко. Избори се. Она што после тоа следува е да речеме преку 30 групни изложби, многу самостојни изложби, многу учества на колонии. Да. Но има ли моменти кога можеби Јулијана се покајала што го одбрала овој пат, па се рекла татко ми беше во право или? Не. Не, затоа што... Значи си го живеете својот сон? Својот сон, меѓутоа мојот сон е поделен. У Македонија не може да се живее од уметност. Имам работено сценографија, костим. За телевизии, така имате работено? Телевизии, реклами, така. Тоа е убава работа. Затоа што ние на факултет имавме и сценографија, у тоа време предаваше Таки Павловски. Колку скулптори и сликари работат. И работата. Таа е исто креативна работа. Али си одвојуваме време да се најдеме сами во просторот. Јас лично сега моментално имав ателје, но сега немам, работам дома. Тој филинг на самотија со делото што го ствараш е прекрасен. Исто и овие други работи се прекрасни. Али кога си дури понекоја ако ти пројде ќе помислиш да не ми го диши воздухот, пошто воздухот е мој со моето дело. Толку знаеме да бидеме себични. Кога ствараме, после е све вака, пуштено и сакаме да го поделиме. Сакаме луѓето да уживаат од тоа што сме го изработиле. Не сите нормално. Тие што знаат, тие што може. Јулијана ти рече на самиот почеток дека вие рековте, пардон сега, од веќе оваа близкост преминав на ти, дека сте ликовен уметник, дека не сакате или не ве бива, така некако рековте, за пишан збор, но колку што гледам усно и то како ве бива. Затоа на крај ќе оставам вие две кога би биле, да речеме, писател, како би ги поканиле нашите гледачи на вашата изложба, која што се уште трае, само да прашам точно до кога во просториите на Младинскиот културен центар до 9 јануар. До 9 јануари и како би ги поканиле, еве сега самиот крај нашите гледачи. Па како би ги поканила, би им препорачала ако се со мали дечиња, да си ги земат своите красни дечиња уместо во игротека да ги однесат, да им покажат што е изложба. Да не мислат децата дека изложбата е дома кај авторот. Пошто и тоа ми се случи. Да? Да, затоа што децата не виделе што е изложба. И ми се јави една пријателка да ме праша кога е изложбата, за да ги однесе своите две деца да видат што е изложба. Не се они веровани. Да, точно. Затоа што треба децата да бидат малце повеќе едуцирани, да знаат од прилика кое што е. Така да, слободно нека отидат МКЦ, преубав објект, гледа на Вардар, немате проблем со паркинг место, што е сега исто многу важно. Да, и нема кој не знае каде. Да, и нема кој не знае каде, со многу активности. Може да си се напиете едно кафе во бифето и полека да си ги разгледате делата. И да мислам уживате дека ќе уживаат во посетата. Јулијана, многу ви благодарам. Ве очекувам повторно по изложбата.
да ја искоментираме. Слободанка, предпоставувам дека имаме следни содржини, така? Ние знаеш дека можеме уште да зборуваме, меѓутоа слушам реакции веќе. Имаме следни наши содржини, прекрасен шал со преубав детал, тоа е уметноста. Благодарам за гостувањето.